Моментално сме во автокоманда во итно формираниот кризен штаб од страна на институциите во градот Скопје. Владата на Република Македонија заедно со поголем број на институции, Министерството за труд и социјална политика, Министерството за одбрана, армијата, меѓутоа исто така и во помош на Црвениот крст, се излезени на терен. Сите институции заедно, сите служби се обидуваат на граѓаните да им дадат максимална поддршка и помош кои што се погодени од оваа временска непогода. Очекувањата се сега за сега први првични поголеми штети да има во Скопскиот регион, додека пак помали во Тетовскиот. Неочекувано дојде до поголеми поплави во поголем број на населени места во Скопско. Институциите се веќе на терен и се обидуваме максимално да им дадеме поддршка на сите оние на кои што им е потребна помош. Во наредниот период ќе излеземе и со дополнителни поконкретни информации. Сега наше да дадеме првична помош на оние кои што се погодени од поплавата, пред се за спасување на домаќинствата или пак граѓаните кои што се најпогодени во населените места кои што се веќе поплавени.